сограѓани, жители на населба Сењак, добро вечер. И Дузлак. Чест ми е да се претставам пред вас како кандидат за советник во општина Штип од коалицијата Сојуз за иднината. Јас, како млад човек, како жител на оваа урбана населба, својата иднина, иднината на своето семејство, ја гледам во мојот роден град Штип. Но во град среден, во град економски развиен, без комунални проблеми, но не во град со раскопани улици, безидејност и апатија. Јас, како кандидат за советник, ќе се залагам за решавањето на приоритетните проблеми во нашата изборна програма, за проекти кои ќе го направат нашиот живот поквалитетен. Нашите ветувања истовремено се и обврска за реализација, а не празни ветувања за собирање на гласови. Дојдоа пред 4 години и што направија? Ги собраа вашите гласови и ништо. Дали сега подобро живееме? Дали нашата населба има нов, урбан и модерен лик? Дали сакате совет и градоначалник кои само ветуваат, а работат за својот џеп и за своите фамилии? Не. Почитувани сограѓани, драги мои соседи, пред вас е можноста да изберете каков совет сакате и каков градоначалник сакате. Советничката листа е составена од луѓе домаќини, докажани во својата област, луѓе млади и амбициозни. Кандидат за градоначалник со вистински дела зад себе, близок до народот и со вистинско разбирање на проблемите на населението. Човек кој со своето срце сака градот Штип. Затоа, на 24-ти, заокружете го бројот 42 за Здравко Коцев. Заокружете го. Заокружете го бројот 42 за советничката листа на Сојузот на иднината. Заокружете 42.